Повеќе од 150 млади тетовски кошаркари учествуваа на првиот кошаркарски хепенинг организиран во нашиот град. Учествуваа младите надежи од тетовските клубови Тетекс и Љуботен, како и тетовски кошаркари кои настапуваат во клубови од земјава и во странство. Вкупно беа одиграни три надпревари, поделени по возрастни категории. На првиот надпревар настапија најмладите членови на Тетекс и Љуботен, а поуспешни беа децата на Љуботен со 18:6. На вториот надпревар, повозрастната категорија на Тетекс беше подобра и ги совлада врстниците од Љуботен со 17:9. На третиот и последен надпревар на кошаркарскиот хепенинг учествуваше комбинирана екипа на Тетекс против Љуботен, кој беше засилен со кошаркари кои настапуваат во останатите клубови во Македонија и странство. Победата ја однесоја кошаркарите на Тетекс со минимални 74:73. Ова е веќе една иницирачка каписла, на која што мислиме дека во иднија ќе продолжи традиционално да се игра во Тетово. Сепак кошарката има корен во Тетово и треба се продолжи. И многу ме радува што многу мали деца од најмала возраст се заинтересирани за спорт и за кошарка, така да мислам дека во иднина ќе има многу добра перспектива. Имаше еден застој од 2-3 години генерацијски кај што немаше доста деца кои тренираа, но сега спортот сазема нагорна линија и мислам дека во иднина ќе биде уште по изразите. А видовме дека квантитет има, од она мое скромно кошаркарско познавање, видовме дека имаме и таленти. Збор два за квалитетот. Квалитетот. Значи, квалитетот е релативно во млади години, на мала возраст. Треба времето да се докаже и да се види, но сепак од мали има доста добри кои доста имаат добра моторика малички деца, добра координација на работа, така да е и добар сен за кошарка и мислам дека ќе има доста добри таленти во иднина. За разлика од минатите години кај што имаше сагнација. Баскетбол хепенинг 2021 помина во одлична атмосфера и со одлична посетеност на трибините во спортската сала при Средното економско училиште 8 септември во Тетово, а присутните гледачи имаа можност да се забавуваат со песничките на тетовските јаболчиња.